Од тестот број 10 ќе разгледаме задачата број 5 од прв тематски тест по математика за шесто оделение. Задачата гласи: Запиши го бројот 2760 како производ од прости множители. Го пишуваме бројот, вертикална цртичка, завршува на нула, значи делив е со 2 и со 5, еве со 2 ќе го поделиме, ќе добиеме 1380. Повторно со 2 ќе делиме, ќе добиеме 690. Уште еднаш со 2 ќе делиме, ќе добиеме 345. Се можеме да делиме со 5, бидејќи завршува на 5, и со 3, бидејќи збирот на цифрите 7 и 5, 12, број делив на 3. Со 3 се дели, ќе се добие 115. Сега делиме со 5, ќе се добие 23. 23 е прост број, немаме со кој да го делиме освен самиот со себе. И дојдовме до единица. 2760 е производ на кои прости множители? 2, 3 и 5. При тоа 2 се јавува еден, два, три пати. Значи 2 ќе има показател 3. 2 на трета по 3 по 5 по 23. Ја разгледавме задачата. Еве една насмевка, зошто? Затоа што ова беше последната задача од сите 10 тематски тестови од првиот тематски тест по математика. Значи, сите прашања, сите задачи од овој прв тест се веќе поставени и објаснети. Благодарам за вашето внимание.